Цвети Трифон традиционално веќе многу години, значи од нашите поколенија кои ги имаме, тоа веќе долго трае. Веќе четврти поред оваа година имаме традиционално одбирање на Вински фестивал. Секако дека има критериуми, се одседува, прво е бојата, се гледа бојата, мирисот, вкусот, така да ние имаме подготвена табела и по таа табела ги оценуваме вината. Како победник на домашно вино, оваа година го прогласуваме Розе вино под број 11. Тајната е во грозјето, тоа е останата традиција од дедо, прадедо, и има некои марифите што треба да се шуват ко тајна со преработка на грозјето, со нашето поднебие што е такво сончево.